Во вторник во Проби Штип свечено ќе биде отворена значајна манифестација која се организира околу 25 години. Станува збор за Лесновската ликовна колонија, на која ќе учествуваат голем број ликовни уметници од Македонија и странски држави. Тие уметници се сместени во Лесново, во просториите кои што ги има општина Пробиштип, во старото училиште кое што е реконструирано. Тие во таа седмица прават слики, од кои што дел од овие убави, прекрасни уметнички дела остануваат во сопственост на општина Пробиштип. Колонијата ќе трае до 4 јули, пошто делата кои ќе бидат создадени во тој период на посебна изложба ќе може да ги види пошироката јавност, односно ќе бидат прикажани пред поголем број љубители на ликовната уметност. Меѓународната Лесновска ликовна колонија прв пат се одржала во 1992 година. На оваа колонија имаат продефилирано голем број на познати уметници кои имаат оставено голем број вредни ликовни дела.